Годишната изложба во музеј на град Скопје, Друштвото на ликовни уметници на Македонија додели 6 награди. И тоа, нериски мајстори на Александар Јампуловски Цане, Лазар Личеновски на Слободан Дудњевик, Димитар Кондовски на Васка Дуден, Јордан Грабов за Ален Режапаги, Димчо Николов за Дијана Томич Радевска и Петар Мазив за Урош Вејковиќ. Сликар си имал много своји представувања, но последно представување беше на Друштвото на ликовни уметници на Македонија, каде што ти дадоа и награда за кој млад сликар. Како се чувствуваш како добитник на една таква награда? Као прво благодарам на советот кој ми изгласал за наградата, ми кажа дека едногласно и тоа ми значи. Прва награда ми е. Значи, представен сум на сегде и на двор од Македонија, ама ова е прва награда и ми значи што е Петар Мазев награда, тоа што мислам дека е најсовремена меѓу тие награди, знаете, за најсовремено сликарство. Така да ми значи и од кој луѓе и тоа. Што планираш понатаму со твоето сликарство, во кој правец мислиш да го развиваш? Не знам, ќе продолжам малку со овој циклус до наредната година. Имам некои други идеи, сасвим други, значи не е сликарство, тука е и други инсталациони проекти. Пола инсталација, пола перформанс, ке видиме како би се движат, али тоа се само идеи за цртани. Овој циклус ќе завршам 2011, ќе направам изложба, па ќе видам понатаму, не знам, со сликарството каде. Планираш и понатаму да бидеш дел од Арт Институт? Да, да. Мислам, тоа е онака, кај еден манифест треба подпишеме. Се знам. Правиме еден ностоп проект и некој тоа ни е единствено слободно место кај што можеме кога ќе ни текне да правиме што сакаме и мора тоа да продолжи. Тоа е едно движење што на млада авангарда што мора да продолжи понатаму. Сите тие луѓе што сме таму.